По повод празникот на Обштина Зрновци, вчера со свечена седница на Советот на Обштината започна обележувањето на патронот и заштитникот Свети Димитри Митровден. На свечената седница на која присуствуваа поранешни градоначалници, ученици и граѓани на Обштина Зрновци, беа доделени благодарници на граѓани кои дали придонес во развојот на Обштината и на ученици од Средното Обштинско училиште Синиша Стоилов, кои постигнале успеси во текот на учебната година. Пофалниците и благодарниците ги додели градоначалникот Борчо Коцев, кој истакна дека Обштина Зрновци секогаш ќе биде во служба на граѓаните. Да се биде член на Совет на Обштина Зрновци треба да ви представува вистинска чест, привилегија, но и огромна должност и одговорност кон сите граѓани на Обштина Зрновци, затоа што тој им го должите на нив. Покрај вашите права и должности, кои што се регулирани со закон и подзаконски акти, од вас, како советодавно тело на локална самоуправа на Обштина Зрновци, ќе барам и огромна самоинициативност со предлагање на решенија и донесување на одлуки за решавање на проблемите на граѓаните и реализирање на проекти за градење и развивање на Обштина Зрновци. Јас верувам во сите од вас. Вие нема да ја изневерите довербата која што ви ја имаат дадено граѓаните и ќе останете близки со нив. А сите заедно ќе имаме плодна и успешна соработка. На предходните градоначалници на Обштина Зрновци, останатите државни и обществени функционери од минатите години, лица од спортот, културата, како и сите останати наши сограѓани, кои што со своето функционирање, действување и творење во даден временски период од својот живот оставиле блескав трак во создавањето, градењето и развивањето на Обштина Зрновци, мојата и помладите генерации ви благодариме од срце. Ние сме горди на вас. Наше е да продолжиме сите заедно во развивање на Обштина Зрновци. По свечената седница на Советот на Обштина Зрновци, делегација од Обштината и граѓани се упатија кон спомен бистата на заштитникот Свети Димитри, каде положија свежо цвеќе, а настанот беше збогатен со настап на фолклорни ансамбли. Празнувањето продолжи и утрово на денот Митровден, со утрена богослужба, а во дворот на црковниот храм настапи и фолклорни ансамбли. Градоначалникот на Обштина Зрновци Борчо Коцев го честиташе денешниот празник на сите граѓани со желба за многу здравје и среќа. Денес, заедно со граѓаните на Обштина Зрновци, го чествуваме и прославуваме празникот Свети Димитрија, Митровден, воедно и денота го обележуваме патронот на Обштина Зрновци. Оваа година е јубилејна за граѓаните на Обштина Зрновци по повод 25 години формирање на Обштина Зрновци и развивање, воедно и 10 години чествување на патронот Свети Димитри. Желбите се граѓаните на Обштина Зрновци пред се здравје на нивните фамилии, среќа, радост и успех на професионален план. Кон верниците се обрати свештеникот Лазар Коцев, кој го истакна значењето на денешниот празник. Славиме 10 години јубилеј како Свети Димитрије патрони на Обштина Зрновци. Прекрасно е овде, прекрасно е со овој народ. Привилегија и чест е да се биде парохиски свештеник во Зрновци, каде што луѓето се и во црковени почитуваат и Бога и црква, поготово и Свети Великомаченик Димитри, кој што е патрон на овој свет храм и заштитник на оваа општина. Празнувањето на патронот на Обштина Зрновци заврши со празничен ручек за верниците во дворот на црковниот храм Свети Димитри во Зрновци.